Денес спремив каприрозен колач со малини. Слоевито наредени кори, крем и малини. Зар има нешто поубаво? Ајде да го пробам. Превкусно е. Измешајте ги пудинзите од ванила со ванилиниот шеќер и сварете пудинг. Штом згусне, покријте го со фолија и тргнете го на страна. Во меѓувреме, варете малини со шеќер и малку вода. Изблендирајте, додајте разматен пудинг и варете до згуснување. Покријте и изладете. Ванила пудингот измешајте го со разматен пудер и поделете на четири дела. Овошниот фил исто така со пудер и поделете на три дела. Потоа редете. Прво розен кора, па ванила фил, повторно кора, овошен фил и така, додека не се потрошат филови. Завршете со кора одозгора, притиснете со нешто тешко и ставете во фрижидер најмалку 4 часа или преку ноќ. На крај, прелијте со стопено чоколада и малку масло. Оставете да се стегне, исечете и послужете. Зачувајте го рецептот, совршен е за летни денови, лесен и освежителен.